Охрид, дел од Саемот за туризам во Белград, презентација на понудата, но и можност за вклучување во регионални програми. Градоначалникот Пецаков оствари средба со претставници од Германската фондација Конрад Аденауер. Истата ќе биде поттик за воспоставување активна соработка и силно партнерство. Обезбедување на сигнализација на раскрсниците на улиците Железничка и Кленовец и на улиците Питу Гули и Марко Нестороски побара советничката Аврамоска на одржаната седница на Совет. За хотелско сместување на бегалците од Украина да се обезбедат 120 милиони денари, одлучи владата. Утврдени измените за исплата на еднократен додаток од 1000 денари за корисниците на гарантирана минимална помош. Времето утре променливо облачно и студено, температура во интервал од 3 до 6 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.